Ако знаеме дека во 1 грам протеини, во 1 грам јаглехидрат имаме 4 калории, а во 1 грам масти имаме 9 калории, тогаш зошто се одлучуваме на диета со исфрлање на јаглехидратите? На почеток, кога ќе почнеме диета без јаглехидрати, ние може да видиме и минус на вага, меѓутоа тоа е изгубена вода од организмот и тоа значи дека сме дехидрирани, а по одреден подолг период нашето тело црпи енергија од мускулното ткиво. Нашето здравје веќе е под голем ризик, нашиот метаболизам е забавен и немаме енергија за сите активности во денот. Најважно е што со овие диети без јаглехидрати ние не ги топиме мастите, само го топиме мускулното ткиво, што претставува огромен ризик. Ни протеините, ни јаглехидратите, ни мастите не не дебелеат, не дебелее нивното прекумерно внесување, а премала потрошувачка на калории и енергија во текот на денот без физичка активност. Кога следен пат ќе се одлучиш да почнеш со здрави навики, на твоето мени имај ги сите овие микро и макронутриенти и воведи дневна активност која ќе ти помогне да топиш калории, да топиш пред се масти, да оформуваш квалитетно мускулно ткиво, за да имаш енергија за целиот ден. Ако долго време се мачиш да ги изгубиш вишокот килограми, си пробала разни начини, но не си успеала, испрати ми порака „Сакам резултати“ на мојот Инстаграм профил и ќе ти го кажам патот и процесот како можеш да ги намалиш без да ги вратиш назад.